Ова е еден од најкапиталните проекти, каде што се заменија 1720 светилки. Сега да се поставуваат LED светилки, се променуваат натриумите кои што имавме и живините светилки во LED. Во вредност од 23 милиони 900 000 денари, Обштина Пробишти направи постапка и една од најевтините постапки во Македонија. Кога зборам дека еден од најкапиталните проекти, зборам од аспект на она кое што го има веќе како заштеда. Ако направиме една споредба, минатата година Обштина Пробишти поднос на електрична енергија плати 23 милиони денари. Оваа година проценките се дека ќе платиме максимум 10 милиони денари. Нормално дека тука зависи од берзата, но како што е сега оди работата, нема да надмине таа сума 10 милиони денари. Или ние имаме заштеда од некаде 55% до 60%. Септември месец легуваме во проект за 70% на грант средства, 30% наше учество за енергетски јавни установи. Енергетската криза која што имавме изминатиот период натера малку поразлично да размислуваме, односно дека на вистина тоа мора да биде приоритет во вложувањето во вакви проекти и тие на долг рок се враќаат. За последните три години покрај пандемијата, покрај енергетската криза, возилата кои што се активно регистрирани во собраќе или пуштени во собраќе се зголемени за 100%. Тоа е реален веќе проблем. Во изминатиот период бевме, ќе кажам, приморани да пет улици во две насели во Пробишти ги направиме едносмерни. Сега кои во планот и програмата е и нови пешачки патеки и нови велосипедски патеки, кои што проектот за поврзување со поранешна општина Злетово, ова е локален пат кој што го поврзува Злетово со Пробишти, се добија и пешачка патека и велосипедска патека. Сакам да истакнам дека Пробишти е една од ретките општини каде што урбанистички е средена или имаме широки улици со тротоари и секоја година можеме да заштедуваме средства, односно да се инвестираат во подобрување на условите на нашите сограѓани.